Во Бијелина, Република Српска, се одржа презентација на моделот за бизнес планирање на водоводните предпријатија, која предвидува можни сценарија и планови за идни инвестиции во областа на водоводните услуги. Настанот кој привлече големо медиумско внимание ги дефинира приоритетните насоки на стратешкиот развој на предпријатието. Морамо наći начин како да се одговорно управља имовином која е jako bitna, pogotovo kad znate da je vodovod i tako neka preduzeća su monopolska preduzeća i treba odgovorno upravljati tom imovinom, a na dobrobit građana. Bijelina je jedna od 7 pilot opštine od regionot na Западен Балкан, во кој во изминативе 3 години се спроведуваше проектот Управување со имот, финансиски подржан преко ГИС ОРФ ММС со над 500 000 евра, а имплементиран од налаз. Базирајучи се на нивното велико искуство, ми смо успели да развиемо и тестирамо модел и добиемо добре извештаи и резултати тог модела. Резултати кои смо добили применом овог модела показали су нам могучност да планирамо инвестиција, значи на краќи период, меѓутим овој модел дае могучност да се планира и на средњи и на дужи период. Моделот ги обединува техничкиот и финансискиот сектор, или поедноставно кажано, доколку предпријатието планира поголем инфраструктурен зафат, со внесување на соодветните параметри, му се нуди софтверско решение за следење на тековите на средствата, односно приходите и расходите. Да се захвалимо и ГИЗу и налазу и Авидеу што су нам отворили врата да ево и ми пратимо светске трендове, будемо болји према самима себи, према граду и наравно према нашим корисницима. Софтверот го анализира минатото, дава реална слика на актуелната состојба и ја проектира иднината на јавното предпријатие. Од Бијелина во Република Српска, за Ирис Телевизија, Трајан Ристовски.